саботното издание на регионалните вести ќе гледате. Министерот за здравство Венко Филипче и Комисијата за заразни болести предлагаат рестриктивни мерки против COVID-19 во Тетовско. Додека беснеат пожарите во нашата земја, полицијата привела уште едно лице кое се сомничи за предизвикување пожар. Пет тетовски фудбалерки следната сезона ќе настапуваат во новоформираниот женски фудбалски клуб Интернационал од Охрид. Здравствените власти размислуваат да ги забранат масовните собирања во Тетово. Оценуваат дека состојбата со пандемијата во овој регион е крајно сериозна и дека новиот бран е веќе пристигнат. Инаку во ковид статистиката за Тетово само во текот на вчерашниот ден биле регистрирани 95 новозаразени. Министерот за здравство Венко Филипче на утринска координација со членови на Комисијата за заразни болести разговараа за епидемиолошката состојба во Тетово и се договорија до главниот координативен кризен штаб на владата да предложат нови мерки за овој регион како би се спречило рапидно ширење на коронавирусот. Состојбата во Тетово е крајно сериозна и новиот бран е веќе пристигнат, а тоа беше за очекување бидејќи состојбата е слична секаде во регионот. Летните одмори донесоа голема фреквенција на движење и тоа беше очекувано. Оттука мора да се вратат одредени мерки на сила за да се спречи поголемо ширење на вирусот. Анализите кои беа изработени изминативе денови од страна на Институтот за јавно здравје укажуваат дека вирусот пред се шири кај невакцинираните, над 90% од новите случаи се невакцинирани граѓани. Од друга страна, опфатот со вакцинација е под 20% во Тетово. Како кластери каде најбрзо се шири вирусот се свадби и прослави на затворено кои ги има многу во овој период. А според информациите на локално ниво воопшто не се почитуваат мерките за превенција пред се носење маски на затворено, велат од Министерството. Министерот и членовите на Комисијата за заразни болести ги предлагаат следните мерки и рестрикции. Забрана за одржување на сите масовни настани на затворено, свадби, прослави. Ова е клучно да се почитува во следниот период, а граѓаните мора да разберат дека оваа мерка е нужна. Исполнетост на затворениот дел од угостителските објекти не смее да надминува 30%, а на масите не смеат да седат повеќе од 4 лица. Засилени контроли за спроведување на овие мерки, но и мерките за лична заштита и тоа пред се носење маски на затворено. Засилување на теренската вакцинација и комуникацијата на локално ниво со цел зголемување на опфатот, бидејќи е јасно дека само со вакцинација може да спречиме и ширење и ризици од тешко заболување кај пациентите. Инаку се поголем број граѓани бараат медицинска помош во Тетовската клиничка болница. Во текот на вчерашниот ден се хоспитализирани нови 7 лица, така што на болничко лекување се вкупно 43 пациенти. Освен инфективното оделение и двата ката на интерното, во функција е и модуларната болница. Значи, ние сега имаме, као ковид центар, го имаме инфективно оделение, го имаме интерно оделение, двата спрата, едниот беше функционален и плюс ова модуларната болница. Ако има потреба и сите клиники ќе ги преименуваме на ковид центар, комплет цела болница. Бројките на ново заразени постојано растат. Во ковид статистиката за Тетово само во текот на вчерашниот ден биле регистрирани 95 ново заразени, така што бројот на активно болни се доближува до 400. Премиерот Зоран Заев со владина делегација во околината на селото Будинарци на увид во состојбата со пожарите. Апелираше на максимална внимателност, почитување на забраната за влез во шумите и истакна дека во деновите на регионална солидарност од огромна помош се локалното население, пријателските земји и стручните служби. Горе се локализира, но секако ветрот не му дава можност да се стиши огнот. Се прават обрачи на два
на два дела. Едниот е првиот обрач по близко до Огината, другиот е вториот обрач веднаш до селото, затоа што по протокол и процедура така мора да се заштита и граѓаните, најважно, па понатаму и имотот и недвижност, куките, шталите, се што постојат граѓаните. Се надеваме дека со помош на авионите, кои што се овде, заедно Србија и нашите, ќе можеме се тоа да го направиме. Горе може да видите како и другите, нашите противпожарни единици, австрийските противпожарни единици и другите, прават дополнителни вештачки резервуари за да обезбедат дополнителни количини, се со конечна цел, доколку ветрот на вистина го донесе огнот поблиску до селата, да не губат време на дополнително одење и доаѓање на полнење, туку тука ги создаваат самите резервуари, кои што представуваат дел од протополите на нивното действување. Јас верувам дека секако ќе се заштита човечките животи и имотите овде. Важно е да се делува од сите страни, посебен респект за противпожарните станици кои што се директно таму експонирани каше огнот и тука го пресекуваат. Гледате дека механизација прави продорни патишта заради пресекување при евентуалното негово доаѓање поблиску до населените места. Значи се преземаат сите дејствија за да може да се локализира и ова најголемо жарище во државата. А тоа е пожарот помеѓу Берово, Бехчево и Делчево буквално кој што е на некаде во радиус од 50 км. Од МВР информираат дека е приведено уште едно лице за предизвикување пожар, петто поред. Во врска со пожарот во село Добри Долгостиварско, кој е локализиран, полициски службеници на ОВР Гостивар на 5 август во 19 часот и 5 минути лишиле од слобода 34 годишник од истото село. Поради постоење основано сомнение дека го предизвикал пожарот, тој е приведен и по целосното расчистување и документирање на случајот, ќе следува соодветен поднесок. Од Министерството за внатрешни работи информираат дека ова е петто приведено лице во врска со сомнение за предизвикување пожар во последниве неколку дена. Вчера биле приведени по едно лице за пожарите во Прилепско и Радовишко, завчера за пожар во Ресенско, а на 4 август беше лишен од слобода албански државјанин за пожарот на цело пожаране, општина Врапчиште. Во меѓувреме полициски службеници постапуваат и во врска со двете осумничени лица за пожарот кај Блаце и во координација со јавен обвинител за пожарот кај Старо Нагоричане. Приведени дилери во Гостивар за пленети 40 килограми дрога. Вчера околу 21 часот и 45 минути на улица Илинденска во близина на угостителски објект на излезот од Гостивар, полициски службеници на СВР Тетово оделение за внатрешни работи Гостивар лишиле од слобода 38 годишник од Република Албанија, 28 годишник од село Арачиново Скопско и 32 годишник од Скопје. При преглед на патничко моторно возило со албански регистерски ознаки во кое се превезувале трите лица, во багажни од на возилото била пронајдена поголема количина марихуана. Тројцата биле задржани во полициската станица Гостивар. Ноќеска во периодот од 2 часот и 45 минути до 4 часот. Ноќеска во периодот од 2 часот и 45 минути до 4 часот врз основа на судска наредба бил извршен претрес во стан во Гостивар каде што престојувал едниот од нив. При претресот биле пронајдени и одземени два патнички куфери со марихуана, торба со марихуана, една голема кеса со марихуана, повеќе пакување со марихуана, дигитална вага, електрична машина за пакување и вакумирање, во вкупна количина од околу 40 килограми марихуана. По целосното документирање и расчистување на случајот, против лицата ќе биде поднесена соодветна пријава за необластено производство и пуштање во промет на наркотични дроги, психотропни субстанции и прекурсори, согласно член 215 од Кривичниот законник, информираат од Министерството за внатрешни работи. Председателот на Собранието Талат Џафери вчера го потпиша решението за распишување на избори за членови на Советите на Обштините, Советот на град Скопје и за градоначалници на Обштините и градоначалник на град Скопје, кои ќе се одржат на 17. октомври годинава, согласно законската рамка и роковите утврдени со изборниот законник. Со оглед на тоа што изборната кампања за локалните избори започнува 20 дена пред денот на одржување на изборите, би сакал да ја информирам јавноста дека во текот на кампањата Собранието на Република Северна Македонија нема да одржува пленарни и комисиски седници.
Na ovaj način im se ovozmožuje na političkite partije i nivnite kandidati celosno da se posvetat na izbornata kampanja i ne baranjat na građanit. Istovremeno, izbegnuvajći možnost kampanjata da se preseli vo sobranijskata plenarna sala. Sekako, ne ja isključuvam možnost za svikuvanje na itna sednica na sobranijeto vo ovije 20 dena, доколку состојбата во државата го наложи тоа. Од надлежните институции очекувам да обезбедат избори на ниво на кое што се очекува од земја членка на НАТО и кандидат за членство во Европска Унија. Апелирам до сите учесници во изборниот процес целосно да ги почитуваат уставот, законите и да се однесуваат согласно етичкиот кодекс, како и да осигураат дека кампањата и самиот ден на изборите ќе се одвиваат во духот на демократијата, фер изборен процес и еднаквост на сите граѓани. Утре со почеток во 9 часот кај местноста Карпала ќе се одбележи 20 годишнината од загинувањето на 10-те бранители на ова место во 2001 година. Утре се навршуваат 20 големи години од големиот масакар што се случи врз оние што се отповикаа на повикот на државата и се определија по цена на своите животи да ја бранат и одбранат својата татковина. Утре во 9 часот на местноста Карпалак ќе биде организирана панихида и положено цвеќе во чест на смртно погодените 10 бранители од Прилеп. За таа цел ги каниме сите родолјуби и оние кои што имаат почит кон бранителите, граѓаните и сите оние кои што на некој начин сакаат да учествуваат да бидат присутни со почеток по 9 часот на местноста Карпалак. Пет тетовски фудбалерки следната сезона ќе настапуваат во ново формираниот женски фудбалски клуб Интернационал од Охрид. Ново формираниот амбициозен проект во женскиот фудбал, екипата на Интернационал од Охрид во престојната сезона во своите редови ќе има дури пет фудбалерки од Тетово. Тоа се сестрите Марија и Емилија Ничовски, потоа Деспина Паунович, Ивона Кочовска и Милена Митовска. Сето ова доволно говори за квалитетот на младинските школи кои функционираат во Тетовскиот регион. Поради промената на системот на надпреварување, екипата на Интернационал ќе мора преку настапот во втората лига да се избори за пласман во прволигашката конкуренција, за што е и апсолутен фаворит со оглед на квалитетниот играчки кадар. Клубот Интернационал е нов клуб. Ние сме на припреми во Охрид. Тренираме на стадионот Воска. Се надевам дека ќе влеземе во прва лига. Условите се се во најдобар ред. Подпишани се договорите. ЖФК Интернационал е нов клуб за нас, Охрид. Тоа е нов предизвик за нас и за нашата цела екипа. Сега сме ние на припреми, на тренинзи и тука тренираме. Задоволна сум од условите тука и се надевам дека ќе влеземе во прва лига. Првенството во второлигашката конкуренција се очекува да започне кон крајот на август или почетокот на септември, а Фудбалската федерација на Македонија во најскоро време треба да ги објави имињата на клубовите учесници и да изврши ждрепка за втората женска фудбалска лига.
Овде е крајот на регионалните вести. Ви благодарам на вниманието со кое не следевте. Пријатно.